Фудбалскиот клуб Пелистер го започна новиот проект со амбициозна структура и јасна визија. Новиот борд на директори, предводен од Александар Стефановски, како и поставувањето на искусниот стратег Маријан Секуловски за координатор на Пионерско-младинската школа, наговестуваат сериозна работа во сите структури на клубот. Дополнително, за нов шеф на стручниот штаб беше назначен поранешниот капитен и легенда на клубот Димитар Капинковски, кој од пред десетина дена има улогата да го води сениорскиот тим во сезоната 2025-2026. Под негово водство на стадионот Петар Милошевски се одржа првиот тренинг, со што и официјално започнаа подготовките за новата сезона. Тимот во првата фаза ќе тренира во Битола, пошто ќе следат пријателски натпревари против Струга Тримлум, српскиот Трајл Крушевац, грчкиот Егал и фудбалски клуб Охрид. Новата сезона во првата македонска фудбалска лига започнува на 8, 9 и 10 август. Голема вест за навивачите е и враќањето на Стефан Спирковски, кој по 15 години повторно го облече дресот на својот матичен клуб. Искусниот 34-годишен играч за врска има богата кариера зад себе, со настапи за Бора Чачак, Работнички и Вардар, како и интернационално искуство во Унгарија, Израел, Ерменија и Грција. За македонската репрезентација има 55 настапи, беше дел од историскиот настап на Европското првенство во 2021 година. Со новото раководство, новиот стручен штаб и враќањето на домашни имиња со искуство, Пелистер влегува во сезоната со амбиции да се врати меѓу водечките македонски екипи.